Регистрирање на готовински плаќања, оданочување со ДДВ и пријавување на приходи од имот и имотни права. Ова беа темите за кои даночните обврзници од Штипскиот регион се едуцираат денес. Целта на овие обуки кои управата за јавни приходи ги реализира во цела држава во пресрет на УЕФА Суперкупот во Скопје е даночните обврзници да се запознаат, односно да се подсетат на законските обврски во однос на Законот за данок на додадена вредност, издавање простор под закуп, како и законот за регистрирање на готовинското плаќање. Граѓаните кои планираат да изнајмуваат простор на гостите кои се очекуваат во голем број на почетокот на август, имаат обврска за работката да ја пријават во управата за јавни приходи во рок од 15 дена. Ги подсетуваме сите обврзници кои плаќањето на добрата и услугите го вршат во готови пари, значи треба да имаат одобрен фискален систем на опрема, како и да издават фискални сметки. Воедно ги подсетуваме и ги информираме граѓаните, правните лица кои издават простор под закуп, дека имат обврска во рок од 15 дена до управата за јавни приходи да поднесат акунтативна даночна пријава за издавањето на простор под закуп, како и хотелите кои сместуваат гости, значи да го евидентираат секој промет. Управата за јавни приходи за време на одржувањето на Суперкупот најавува засилени контроли во гостителските, трговските и хотелските капацитети. Знаеме дека во Република Македонија ќе се одржи Суперкупот УЕФА 2017 година, затоа апелираме до сите даночни обврзници да го евидентираат прометот, бидејќи управата за јавни приходи ќе биде присутна секаде. УЕФА Суперкуп над преварот на 8 август од националната арена Филип II во Скопје ќе се пренесува во живо во 216 земји. 15 до 20 милиони евра е прогнозираниот износ на средства што ќе се слеат од престојот на посетителите во периодот на одржување на Суперкупот кон македонските ноќевалишта, ресторани, културни знаменитости, компании што нудат транспортни услуги, шопинг центри и останати трговци. Суперкупот на УЕФА се цени како одлична можност за промоција на државата како туристичка дестинација, имајќи предвид дека овој фудбалски спектакл ќе го следи публика од околу 3 милиарди луѓе. Посебно гордан овој настанет Фудбалската федерација на Македонија, која како домаќин ја потврдува довербата која УЕФА ја има кон федерацијата, но и кон државата во целост.